Граѓани, невладини организации и просветни работници предлагаа проблеми и решенија од областта на социјалната инклузија на маргилизираните групи на денешната прва форумска сесија за Општина Тетово. Во текот на следните сесии од предложените идеи ќе се развиваат проекти кои ќе бидат реализирани со финансиска поддршка од Швајцарската амбасада. Овие средства се доделени за Советот на Општина Тетово во вкупен износ од 63.000 франци, швајцарски франци, од кои 13 веќе ние како советници преку проектот што го имаме веќе сме ги делиле. Тоа ќе биде една веб платформа што ќе го земаме од градот Атина. Ниче за повише да има трансперација кон граѓаните, граѓаните кон општината, значи невладините и така ната. Целта на програмата Форуми во заедницата е граѓаните да го подобрат својот живот со собствени идеи и учество во процесот на донесување одлуки на локално ниво, а администрацијата да развие отчетно локално управување преку учество, одговорност и доверба. Можам да ви кажам за проектите кои што во моментот се изведуваат во првите 6 пилот општини на проектот за екнување на општинските совети. Тоа се претежно проекти кои што главна тема ја имаат социјалната инклузија на највулнерабилните, најмаргинализираните групи на популацијата, како што се имаме реконструкција на градинки, имаме младински центри, имаме опремување на ИКТ лаборатории за употреба на младите, реконструкција и адаптација на училишта за деца со посебни потреби, пристапни рампи. Целта на овие проектни форуми е избор на проект кој што ќе се однесува на социјалната инклузија на тие групи. Проектниот форум се реализира во рамки на проектот за екнување на општинските совети, кој е финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка, а спроведуван од UNDP и Општина Тетово.